Вистинска драма на овој покрив од Плевна во карвинското село Аргулица се одвивала вчера доцна попладне. Аргуличанец, само од нему познати причини, држејќи железен предмет во раце, се качил на покривото и не сакал да се симне. Притоа одбивал секаква помош. Очевидците ја раскажуваат случката пред камерата на телевизија Стар со сѐ уште видно вознемирувачки тон. И после гледам, дојде пожарно, дојде ова брза помош, милиција дојде, он тај качил се на тоа, амбар ли беше, качил се на тоа и не слева. Брат имаше, он го симњава, он не треба да слегне. Аргуличани не паметат досега вакво нешто да им се случило во селото. Тврдат, Аргулица е мирно место, без вакви и слични стресни ситуации. На само 50-ина метри од вашиот извештувач може да се види кровот каде што вчера попладне се одиграла двочасовната драма, во која што не само пожарникари, претставниците од брза помош и полицијата, во содејство и помош со жителите од Аргулица, успеале да го убедат нивниот сожител да се симне од кровот и да не си го одзеде животот, односно да не ги реализира своите закани. Еден од клучните моменти за завршување на двочасовната драма бил дождот, но и интервенцијата на присутните. Во еден момент брат му се качи прв на кровот, по него полицаецот кој што го неутрализираше со друг железен предмет, неговиот предмет кој што го држеше во раце, со кој што замавнуваше дека ќе удри некој од полицајците, и тие двајцата го совладаа на некој начин, му го одзема предметот и потоа ние тројцата пожарникари го пречекавме, буквално го симнавме во раце, за да не падне од кровот. Едногласна беше оценката на мештаните со кои разговаравме денеска. Се работи за нивен соселанец кој е мирен човек, а истото мислење им беше и за неговото семејство. Добри се, не се некои лоши луѓето, не дека се ми свои. Не некоја лоша фамилија, од там сум дојдела како момо, од там тука. Секој пат се били добри, а? Секој пат се добри луѓето, па сега од Господ ли, од како е тоа? Добри се нека, ама че он некако останаа неженени, мајка ѝ е болна и така. Надлежните доправа ќе ги утврдуваат причините за ваквото однесување на аргуличанецот. По неговото симнување, веднаш му укажана медицинска помош. За штипските пожарникари, оваа интервенција им е прва од ваков вид за изминатите 7 месеци од оваа година.